Влашките заедници од Македонско Нижеполи и Грчка Голема Ливада неформално се збратимија. Нападините на Пелистер во Македонија, во грчко-влашки колорит и амбиент, председателите на местните заедници од двете села си ветија со работка и поддршка. Првиот чекор денес го презедовме, па потаму ќе биде комплетирано ова збратимување. Денес е првиот чекор. Типика не мораме да кажеме дефописи, усјастика омос, η αδελφοποίηση αυτή έχει γίνει εδώ και πολλά χρόνια. Εμείς οι βλάχοι από εδώ και από εκεί των συνόρων θέλουμε να εργαστούμε σαν μια γέφυρα φιλίας ανάμεσα στα δύο κράτη μας. Повод за γκρτσκο-βλάσκατα средба во подпелистерското село беше стечајното пуштање во употреба на реновираната зграда на селското основно училиште Трифун Пановски и чешмата во дворот на црквата Света Петка. И едното и другото направени со средства на грчкото министерство за надворешни работи. Καταβάλαμε πραγματικά μια μεγάλη και φιλότιμη προσπάθεια, της οποίας το αποτέλεσμα γευόμαστε σήμερα όλοι εδώ, απολαμβάνοντας αυτόν τον όμορφο χώρο. Πολιτικάτα може ή треба да биде запоставена во моменти на заеднички успех, нагласи грчката амбасадорка во Македонија Александра Пападопулу. Наместо на преговорите за името, акцентот го стави на нераскинливите врски помеѓу двете земји. Γιορτές σαν σημερινή δείχνουν τους στενούς, τους πολύ στενούς δεσμούς που υπάρχουν από τη μια και την άλλη πλευρά των συνόρων. Οι δεσμοί μεταξύ των ανθρώπων είναι ακατάλητοι και είναι καθήκον όλων μας να τους ενισχύσουμε, να τους προωθήσουμε και να τους αφήσουμε να ανθίσουν ακόμα περισσότερο. Представниците на Република Грција беа единствените официјални на средбата во Нижеполе. Од македонска страна, никој не посведочи на првата иницијатива за збратимување помеѓу заедници од Грција и Македонија. Иако барем за општина Битола, соработката со партнери од другата страна на границата не е непозната. Лерин, Воден, Костур, Кожани, Сикис се само дел од градовите кои ги рушат македонско-грчките бариери и сведочат дека неприродните соседски односи помеѓу двете земји не секогаш се двезди водилки.